40 години живот поминат по домови и по туѓ кров. Скопјанецот Сашо Стевановски цел живот е без родители и вели живее во трка со времето. Со години наназад талка по лабиринтите на институциите, во потрага по социјален стан, но постапката и административните бариери се тешки. Обвинува дека институциите си играат со неговата судбина, префрлајки си надлежноста едни на други. Една влада дојде, друга веде, ја не знам докаде ова ќе иде. Значи, стварно гревота и страмота. Си аплицирали до сега за на конкурс? Како не? 2002 имам конкурирано. 2011 имам конкурирано. Одбиен. Пак вика не, тука транспорти врски. Транспорти врски вика ние не делуваме стан, треба одлука од влада. Значи ја не знам кај да одиме ние више. А си поднел документи до влада? Да. Кога си ги поднел последен пат? Последен пат 2011. Комисијата за станбени прашања при владата стапила во контакт со Стевановски. Оттаму велат дека му било кажано повторно да аплицира на наредниот оглас, кој што ќе биде објавен наскоро. Пошњаковски појаснува дека со наредниот оглас се очекува да се реши проблемот со Стевановски, кој влегува во категоријата на приоритети при добивање на социјални станови. Во конкретниот случај со Сашо веќе е стапено во контакт, веќе е информиран за сите детали и во однос на приоритетната листа и упатен е да аплицира на наредниот оглас, кој што би требало да биде во секое време објавен. Владината комисија за распределба на социјални станови, како што ти спомнав, веќе има стапено во контакт со него, утврдени се сите некои детали кои што недостасувале околу барањето и во наредниот оглас очекуваме разрешување и на проблемот кој што го има овој наш граѓанин. Од Министерството за транспорт и врски информираат дека во периодот што предстои ќе биде распишен оглас за распределба на 79 социјални станови низ повеќе градови во државата, од кои 59 се за лица од социјален ризик и 20 за лица со ниски примања. Се до тогаш останува прашањето дали на Стевановски ќе му биде решено станбеното прашање, за кој повеќе од 10 години се обидува да го реши, но безуспешно.